i ne može da ima precizno dodavanje. Maresić isvrla. Sad Diki. Zdravkovski. Dobra topka Georgijev. I mora da ima ovde penal. Tako je. Sve dvoumeše glavni od sudija Joao Pinheiro, no nemaše prostor tuka za dvoumenje. Разнесен беше Бобан Георгиев, играчот кој настапува за Силекс. Ке го видиме тој дуел уште еднаш, погледнете, едноставно чист прекршок и можност да постигнеме барем почесен погодок, пак му препушта на Исени Чешмеджиев. Исени. И кога неќе, неверојатно, неискористен пенал. И Сени. Неверојатно што ни се случува на овој надпревар денеска во Скопје. Абас имаше прекрасна шанса во ова второ полувреме да намали на 4-1, ама кога и од пенал нема да постигнеме гол. Јасно е дека сме во еден слободен психолошки пат.